Комисијата за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштита на животната средина и природата, која започна со работа со полчасно задоцнување, на денешната седница расправаше по предлог одлуката за донесување на урбанистичко-планска документација за вклопување на бесправно изградени објекти надвор од плански опфат за катастарска парцела број 912/2, катастарска општина Лешки, како и по уште една точка која ја предложи секретарот на собранието Петар Апостолов. Комисијата за здравство и социјална заштита, која требаше да ја разгледа информацијата за работата на јавната установа Меѓуопштински центар за социјални работи во Кочани во 2016 година и програмата за работа во 2017 година. Потоа Комисијата за земјоделие, која на дневен ред ја имаше информацијата за извршување на пролетната сејба на подрачјето на општина Кочани во 2017 година, и Комисијата за култура, образование и спорт и права на децата, која на дневен ред ги имаше предлог планот за изменување и дополнување на планот за запишување на ученици во прва година за учебната 2017-2018 година во СОУ Гошо Викентиев и стратегијата за развој на стратешко партнерство во областа на образованието помеѓу општина Кочани и општина Пазарџик и акциски план за реализација, поради немање кворум не ги одржаа своите седници. 62-та седница на Советот на општина Кочани е закажана за 4 мај 2017 година.